Ручекот во рестораните сѐ поголем луксуз за граѓаните. Велат дека цените во рестораните постојано растат, па сѐ почесто бројат колку ќе потрошат пред да седнат на маса. Дел од анкетираните велат дека денес излегуваат многу поретко од порано. Според Државниот завод за статистика, цените на угостителските услуги во април се зголемиле за дури 0,6% во однос на претходниот месец. Но граѓаните велат дека поскапувањето многу повеќе се чувствува во нивниот џеб, отколку во статистиката. За некого е скапо, за некого не. За мене е скапо. Не се иде. Па треба да ги намалат цените, нормално. Сѐ отиде плафон. Плативе никаде. Еј, па знам дека се скапи, ама сега што да правиме? Тоа е тоа. Некогаш одам, ама не знам, мислам дека се покачени, да. Е, нема да одеме тогај. Не одеме по ресторани, срцка, не знам. Како што појаснуваат од Државниот завод за статистика, цените на угостителските услуги во април 2026 во однос на истиот месец од претходната година се зголемени за 2,8%. Цените на угостителските услуги во периодот јануари-април 2026 во однос на истиот период од минатата година се зголемени за дури 3,0%, додека во однос на декември 2025 година зголемувањето е за 0,6%. Според информациите, за само еден месец храната поскапела за 0,8%, алкохолот за 0,2, додека безалкохолните пијалоци за 0,1%.